Промоција на првите 50 дела од проектот Светско книжевно богатство станува збор за нова капитална едиција на Министерството за култура, која предвидено е да содржи 316 дела на добитниците на светските литературни награди, како Букер и Пулицер. Промоцијата се одвива во археолошкиот музеј, таму е колешката Ана Торевска и неја телефонски ја вклучуваме во ова издание на Вестите. Ана, добар ден и за тебе и повели да ги чуеме деталите. Промовирани се првите 53 дела од проектот Светско книжевно богатство, што представува нова капитална едиција на Министерството за култура. Предвидено е да содржи вкупно 316 дела на автори добитници на светски литературни награди, како што се Руски Букер и Пулицер. Со оваа едиција Министерството за култура има за цел да го подигне нивото на општата култура на граѓаните, да им бидат понудени дела кои се одраз на најдобрите европски и светски книжевни традиции. Проектот Светско книжевно наследство е надоврзување на успешните звезди на светската книжевност и на делата на добитници на Нобеловата награда за литература, едиции во чии рамки се преземени значајни остварувања од светската културна ризница, истакна Министерката за култура Канчевска Милевска на денешната промоција на 53-те наслови од новата капитална едиција во Археолошкиот музеј на Македонија. Студио